Нови 100 контејнери ќе се набават во Штип. Договорот за набавка ИСАР го потпиша денес. Од 1,1 метри кубни. Вкупната сума достигна од 15.000 денари, тендерот ни падна на 7.400 денари за контејнер, еден контејнер. Контејнерите ќе бидат распоредени на повеќе локации во градот. Овие контејнери ќе бидат поставени претежно во централното градско подрачје, каде што има потреба од контејнери, да се зголеми бројот на контејнерите, а исто така и што ги има оштетените да ги смениме. Според граѓаните, ова е добар потек на претпријатието во делот на подобрување на комуналната хигиена. Тоа е убаво сѐ да има на секој ќоше и редовно да се чисти. Добро, потегот на ИСАР си работат, они својата работа си работат. Тоа е добро, прават добро за градот, за луѓето, ама ние не сме луѓе, тоа е проблем. Ние сме за никаде. Одеме пак, фрли таму, фрли ќес. А волку контејнера пред него. Дополнително, наскоро нови мини контејнери ќе се набават и за граѓаните. Сакам да најавам дека за домаќинствата ќе понудиме по два контејнера на едно семејство. Едниот контејнер ќе си го плаќа семејството, другиот контејнер ќе биде на трошок на јавното претпријатие ИСАР. Меѓутоа, овие контејнери ќе бидат со две бои, пример, зелена и жолта. Во зелената боја ќе се фрла органскиот отпад, во жолтата боја граѓаните ќе можат да го селектираат отпадот, да фрлаат пластика, да фрлаат сето она што може да го ние употребиме, а со самото тоа и граѓаните имаат одреден бенефит. За две години ова е втора голема набавка на контејнери во Штип, но за тие да останат во служба на граѓаните, навиките за нивно палење и уништување мора да се сменат.